Соочени со кризата и со проблемот со невработеноста, земјите од соседството излезот го бараат во конфекционерството како гранка која апсорбира многобројна работна сила. Оваа индустрија сѐ повеќе се пробива на пазарите во Србија, Бугарија и Албанија, што ја заострува конкурентноста на домашните конфекции. Стручњаците во оваа сфера најавуваат дека во следниот период конфекцијата во текстилната индустрија ќе биде значително поголема. Перспективите за домашните текстилни компании не се многу розови и оптимистички, затоа што квалитетот веќе не е примарен кој дава предност, бидејќи тој се подразбира. Сега конкурентноста е во цените, брзината на изработката и испорака, а во тој дел ние како економија, односно како сектор, сме понеконкурентни. Затоа се потребни дополнителни мерки доколку сакаме оваа домашна индустриска гранка да опстои. За вкупните состојби во конфекционерството, значајна улога игра увозот од Турција и Кина. Последните најави се дека во текстилниот бизнис ќе инвестираат кинески компании, претходно беа турски, па оттука се поставуваат серијата на прашање. Дали нашето конфекционерство е поевтино од кинеското? Каде во таа бизнис војна е интересот на домашната текстилна индустрија и колку таа може да се бори со конкуренцијата? Колку оваа гранка со евентуално нови странски инвестиции ќе го смени досегашниот имиџ на експлоататорската индустрија? И суштинската дилема дали странските инвеститори ќе го полнат повеќе буџетот отколку домашните фирми во секој поглед. Кога овие глобални прашања ќе се применат во овдешното конфекционерство, ќе се создаде практично рангирање на капацитети кои ќе ја издржуваат конкурентноста и кои ќе банкротираат. Меѓутоа, првиот бран на конфекциски турбуленции ќе удри по вработените, кои ќе бидат доведени во ситуација да работат поквалитетно и побрзо, за иста или можеби помала заработувачка.